Не сме задоволни ние као Синдикат за образование, наука и култура, во принцип што не се усогласени платите во дејност образование за 2023 година. Ние очекуваме да ни се зголемат платите, практично да ни се усогласат за 2023 година и на таква усогласена плата да имаме зголемување од 10%. Доколку не се усогласи сегашната плата за 2023 година, апсолутно ова е неприфатливо за нас. Тоа е едната причина зашто не сме задоволни. Втората причина е што во овој општ колективен договор планирано е во 2024 година да нема никакво усогласување. Значи, ние сами треба да прифатиме дека во 2024 година инфлацијата и порастот на животните трошоци дека ќе ги поднесеме на свој грб и дека не сакаме никакво усогласување. Тоа исто така е неприфатливо за нас. Навистина не ми е јасно како може законско решение да се трга настрана, да не се почитува, да се, овај, со колективен договор да се решава тоа. Тоа е апсолутно неприфатливо и спротивно и на закон и на меѓународни конвенции. Законот за минимална плата сѐ уште е во функција. Се надевам дека нема да го сменат и него за да ги избришат тие клаузули, тие одредби во законот. Така да тоа што е во закон ни треба да се почитува. Ако ние минатата година имавме конфликт со владата заради непочитување на законски одредби години и години уназад, каде што треба да се согласиме со минималната плата, со порастот на минималната плата, го решивме конфликтот. Оваа година повторно се отвара истиот проблем, исти конфликт треба да имаме. На никого не му оди тоа во прилог.